Бомбите кои јавноста немаше можност да ги слушне досега ќе бидат докази во судската постапка во случајот 300. Апелација донесе одлука дека нелегално прислушуваните материјали се веродостојни во судскиот процес против единствениот обвинет Ѓоко Поповски за набавка на возила во МВР. Апелациониот суд Скопје со својата одлука мериторно одлучи и го одби предлогот на обвинетиот ГП од С, содржан во неговиот приговор поднесен против обвинителниот акт од списите на предметот да се издвои аудио запис од телефонски контакт како доказ прибавен на незаконит начин, со образложение дека наведениот доказ, аудио запис од телефонски контакт, представува доказ прибавен на законит начин и како таков може да се користи како доказ во предметната кривична постапка. Поповски се товари дека преку злоупотреба на службената положба го оштетил буџетот за 450 илјади евра. Според СЈО, тој доделувал договори за јавни набавки на економски оператори кои немале економски најповолни понуди. Со поднесувањето на обвинението, специјалните обвинители бараа и притвор за Поповски. Ова е втор случај за предметот СЈО за кој апелација одлучува позитивно побарањето на СЈО, бомбите да станат доказен материјал. Пред речиси два месеца тие ги прифатија бомбите како доказ во случајот познат како Шамари во Центар, во кој обвинете поранешниот премиер Никола Груевски, кој преку неговиот сопартиец Милеана Киевски нарачува насилство за градоначалникот на Центар за време на протестите во 2013 година. Тогаш од опозицијската ВМРО-ДПМН реагираа дека апелација подклекнала на политички притисоци од новата власт, а од судот одговорија дека прифаќањето на бомбите не е нешто ново и е веќе воспоставена судска пракса. Како пример за тоа го дадоа случајот Шпион, во кој нелегално прибавени материјали беа користени како докази во судница.